почитувани наставници и ученици, почитувани съграгени, дами и гости. Голема е честа и исто толкова големо е задоволство да се биде вечерю меку вас на ова свечена академия, во предвечерието на големият празник, денот на всесловенските просветители, светите братя Кирил и Методий. Потребни се часови и денови, за да се кажат всички неща, кои се необходни, за да се доловат значението и заслугите на солунските браки. Но вероятно пак би останали недоречени пред едното грандиозно дело. И ако повечето от вас добро го знаят това историческо четиво за нашата многовековна писменост, все пак преди да се изтъкнат няколко значени сегменти за лугито, кои ги чествуваме и денът, кои го славяме. 24 май или 11 май по стария календар, како ден на светите просветители Кирил и Методий, бил прогласен от страна на църквата во 11 век. Овој ден во Македонија за прв пат е отбележен на 11 май 1860 година во църквата Свети Богородица во Скопје. Денот бил избран, видејќи го истакнено датумот, кога започнала моранската мисија на просветителите. Солунските браќа, чеда на угледните и богати родители Лав и Марија, во еден дел од својот живот биле дел од монашиот дрет на Олимп. Тие уште во тоа време се одликувале со исклучителен интелект и подготвеност за значени одлици. Во 19 век, кога Византијското царство доживеа расцвет на културен план, а во Македонија се создаваа добри услови за развивање на мисионерска дејност, Кирил или Константин Филозоф и неговиот брат Методий биле избрани да извршат исклучително тешка, но благородна задача како дел од политичкото действување на византијскиот двор. Така започнува нивната мисија. Според зборовите на Вера Стојческа Антик, Кирил и Методий го понесува факелот на светлостниот пламен, почнувајќи од Солун, преку Цариград, Олимп, Арабскиот халифат, Хазарската држава, Моравија, па се до Рим и потоа пак назад во Моравија. И 20 браќа ги изродија земјите, земјите на Азија и Европа и ги воведува словенските народи во културите текови на Европа. Тие се перспективен пример на епохални темелувачи на писмеността и просветите. Во последната високо вреднувана моранска мисија, рамо до рамо со просветителите, Чекорија и Ревотија и нивните млади ученици, светите Климент и Наум Охридски, кои достојно го продолжија делото на своите учители, оставајќи непроценливи богатства за писмеността, книжевността и културата на овие наши простори. Повеќе од сигурно е дека славните солунјани, браќите Кирил и Методий, се центра на личности на сетукната словенска самобитност. Нивната заслуга како создатели на првото словенско писмо, първите преводи од грчки на словенски и старословенски јазик, е несомнено огромна и трајна. Денеска тешко може да се замисли каков ќе бил патот на етничиот и духовниот развој на словенските народи и каде би се наши тие меѓу другите народи во Европа, да не бил тој судбоносен потврд на нашите свети браќи. За нив може да се дознаеме во бројните пишени документи, како што се литургиски служби, тробари, канони, житија, поквали, историски списи, познатите пановски легенди и уште многу, многу други непроценливи сведоци. Иако биле прогонувани и обвинувани за ерес, просветителите и нивните ученици ја продолжиле својата света мисија. Своето правоверие Кирил и Методий под принуда го продолжиле во Рим, каде со големи почести биле примени од папата Адриан II. Тој ги одобрил македонско-словенските богословни книги и наредил да бидат поставени во олтарот на црквата Санта Марија. Дури и богослужбите
во тие три цркви. По негова надпар биле водени на словенски и църковно-македонски јазик. По смртта најпрво на Кирил, а потоа и на Методи. Нивната слава и славата на нивните ученици останала да се негова низ годините и вековите, се до денешни дни, а така ќе биде и за вечни времени. Денес, кога се поклонуваме пред Глаголицата и Кирилицата и кога го славиме делото на солунските браки, мора да се подсетиме дека апостолите на Словените во 1980 година од страната на папата Јован Павле II беа прогласени за сопоправители на Европа. Почитувани просветни работници, од името на градоначалникот Зоран Заев, од моје лично име и името на Советот на Обща Струмица, ви го честитам утрешниот празник со желба светите браќа Кирил и Методи да ви бидат ученици и воделки во вашите работи. Нека е среќен и вековит денот на всесловенските просветители. Ви благодарам.